Почитувани, добре дојдовте во предвечерието, посветено на македонскиот поетски великан Радован Павловски. Ритамот на неговите стихови оваа вечер не донесе во Света Софија. Уште еднаш, постхумно да го чуеме неговиот поетски глас и да се вратиме неколку стапки назад во времето. Dear guests, welcome to the evening devoted to the Macedonian poetic giant, Radován Pavlovski. The rhythm of his verses has brought us here tonight in the courtyard of the Saint Sophia Church, so that we may once more posthumously listen to his poetic voice and take a few steps back in time. Го поканувам пријателот и современикот на Радован, академик Влада Урошевиќ, пригодно да ве поздрави. We invite Radovan's friend and contemporary academic Vlada Urošević to address the audience. Почитувани, би можел да речам сега, уште на почетокот, дека Радован Павловски е еден од најголемите поети што пишувале на македонски јазик. Но ја чувствувам на извесен начин оваа формулација за не сосема доволна. За да се биде поблиску до вистинските димензии на неговата големина, треба да се рече дека тој е една исклучителна фигура во македонската култура. И по својата поетска вдахновеност, и по својата животна определба. Всушност, тие две страни на неговата личност во многу нешта се поклопуваат, исцртувајќи една единствена линија која тече доследна на себе си од првите објави на поетот до последниот негов здив. Радован Павловски беше една несекојдневна, исклучителна, единствена и неповторлива појава. Во неговата личност имаше нешто блескаво, метеорско, фасцинантно. Неговите први песни, кои почнаа да се појавуваат во списанијата некаде кон средината на 50-тите години на минатиот век, веќе беа јасен сигнал дека се подготвува нешто ново на полето на македонскиот стих. Неговата прва поетска збирка, денес веќе култната Суша, свадба и селидби, излезена 1961 година, беше настан кој никому на оние што учествуваа во екзалтираниот подем на македонската култура од тие години, не му ја остава рамнодушноста како избор. Ми се чини дека кај нас ниту една друга збирка песни, ни пред тоа, ни по тоа, ја немаше таа силина на пробивот како оваа прва книга на Радован. Помеѓу многуте тематски области, чии што хоризонти се отвораат во оваа поезија, јас вечерва сакам накратко да го свртам вашето внимание на темите на родителскиот дом, на неговата сигурност, но и на предизвиците што ги поставува светот кој се шири наоколу, на темите на одделувањето од домот, на лутањата и на гладта по бескрајот, на темите за задомувањата и на раздомувањата, на темите сосредоточени врз сонот, за создавање мирно јадро во кое царува спокојството и врз животот кој подоцна го разурнува тој сон, фрлајќи го поетот во виорите на несигурноста и неспокојот. Во поезијата на Радован Павловски мощне често се јавува темата на напуштањето на родниот дом. Поетот чувствува потреба да се навраќа кон мигот на одделувањето од сигурноста на татковското огниште, како кон еден клучен настан во животот.
Веќе во својата прва книга, тој има стихови. Зад мене ги оставив убавите села и малу живот што се крие по изворите. Или домовите нека плачат по нас. За многу потоа да ја рече својата судбинска сентенца. Насекаде гледам море, затоа неам куќа, затоа имам галија. Но кај овој поет, творечката и животната линија се многу често заемно поврзани и густо испреплетени. Радован Павловски постојано сонуваше да има свој дом. И тој не еднаш го добиваше. И на најневеројатни начини го губеше. Тој е поет на кој наречниците, уште од раѓањето, му го определиле бездомништвото како судбина. Градам куќа што ми се разградува под влијание на силата на песната, вели тој уште во суша свадба и селидби. А потоа пророчки, месечината што вечно ми го осветлува челото, ми предскажува дека ќе бидам татко на едно големо питачко семејство. И наспроти сите негови напори, тоа пророштво да не се оствари, наспроти помошта на општеството и на пријателите, таа прокоба го следеше целиот негов живот. Безбројни се куќите и становите во кои живеел. Се вселуваше во нив и ги напушташе, заборавајќи при тоа понекогаш да ја плати киријата. Го спушташе својот скромен имот, еден или два куфера, низ прозорец и нечујно исчезнуваше во ноќта за да ја продолжи својата скитничка одисеја во некој друг крај на градот. Честопати затоа што немаше пари за да му плати на станодавецот. А понекогаш и затоа што не можеше да свати, размислувајќи како некој што пораснал во поинакви, многу поприродни услови, дека некои нешта треба да се платат. Еднаш се сеќавам, неговата станодавка насети дека тој се подготвува да се исели без да се види со неа и за секој случај го зеде едниот од неговите куфери кај себе, како некој вид залог. За несреќа, тоа беше куферот со ракописи. Со месеци потоа тој се жалеше. Таа вештарка ми заплени цел еден куфер полн со метафори. Една друга поинаква приказна поврзана со куфери, тие современи символи на патувањето, но и на обездоменоста, се однесува на големото едномесечно патување на поетот из источното Средоземје со еден товарен брод, еден карго. Ќе раскажам како дојде до тоа. За својата прва книга, Радован ја доби 1961 година, Југословенската награда Младост. Наградата изнесуваше значајна сума пари. Ако добро се сеќавам, беше околу 5 тогашни просечни плати. Кога Радован ја доби наградата, Тања и јас, кои бевме во тек на собирање пари за едно такво патување, го наговоривме да ја вложи целата сума во оваа авантура. Неочекувано тој прифати и ги уплати парите на сметката на предпријатието за поморска шпедиција, Јадролинија или Југолинија, не се сеќавам како се викаше. И вечерта, кога требаше да тргне со возот до Риека, од каде што почнуваше патувањето, тој дојде кај нас да се прости. Куферот што го носеше со себе го остави во предсобјето.
разговаравме за патот, за морињата, за далечините. Кога Тања влезе вознемирена и му рече на Радован дека во куферот нешто сигурно се скршило. Наоколу се направила малечка баричка. Тој одмавна со раката и рече дека тоа не е ништо страшно. Но, бидејќи баричката околу куферот стануваше се поголема, тој сепак реши да објасни и ни рече дека тој ден, во последен миг, решил да ги испере кошулите за напад, па бидејќи немаше време да ги исуши, ги ставил влажни во куферот. Тајната на баричката што се цедеше од куферот беше објаснета. Кога ќе стигнам на брод, рече ведро и весело Радован, ќе ги закачам на јарболот или на едрата да се исушат на морските ветришта. Таа замисла секако беше достојна на еден Рембо. Кога сме веќе кај авторот на самогласки на пијаниот брод, сметам дека треба да речам, Радован во овој поет гледаше свој далечен собрат. Неговите песни на Радован, Младичот што спие на пладне и Младичот што се буди на пладне, се своевиден одговор на Рембоовиот сонет Спијачот во долот. Но фасцинацијата на Радован се однесуваше можеби повеќе на животната авантура на овој човек со џоновиот ветар, отколку на неговата поезија. Јас објавив повеќе пати избори од поезијата на Рембо, на овој гений на пубертетот, чии што песни настанале помеѓу неговата 16 и 20 година, и кој потоа одеднаш ги прекинал своите врски со поезијата. Кога последниот пат, пред 10 години, му го дадов најновото издание на тие мои препеви, во кој беше застапен најголемиот дел од творештвото на Рембо, Радован го погледна изданието и веројатно незадоволен со неговиот обем, ми рече, добро, но тоа е сепак само еден дел од она што Рембо го создал, нели? Не реков, тоа е речиси се што напишал. Тој се замисли и рече со една извонредна луцидност. Тогаш тоа е поет кој е поголем од својот опус. Едната од врските кои го спојуваа Радован со францускиот поет беше најверојатно и таа несмирливост која постоеше и кај едниот и кај другиот, таа страст за скитање, но и таа понекогаш никогаш не исполнета желба да се има свој дом и своја цврста точка во просторот. Последните години Радован Павловски ги минуваше осамен, стеснет во едно бедно, изнајмено собиче, притиснат од болеста и од вечниот недостиг на средства за живот. Немаше никој да се погрижи за него да му помогне. А во него до крајот тлееше желбата да има свое живеалиште, свое засолниште. Дали тоа беше носталгија по родителскиот дом, по рајскиот предел на детството, по големиот сеопфатен дом на природата која му дава своја закрила на детето. Му се јавив неколку дена пред да почине по телефон, да му речем дека неговата книга, голем избор од неговото поетско творештво, за неколку дена треба да излезе во Москва. Се израдува и потоа ја повтори својата поплака. Јас немам никаква лична собственост. Неговите зборови изразуваа едно длабоко разочарување и во нив имаше и тага, и протест, и очајание.
Što da mu se odgovori u toj situaciji? Ne naođav odgovor na ovoj njegov lament. Pa rekao, ti gi imaš, tvoji te pesni. Se obidov na nekakav način da go utešam. Tije nese moja sobstvenost, tije se veke opšta sobstvenost, tije im pripađat na site. Odgovori gordelivo, no i sojedna gorčljivo svog glasoc. To će poslednite njegovi zborovi, što gi pametam. No jaz poveke sakam da se podsetuvam na njegoviot vozbuden i ponesen glas koga gi govoreše bez da čita, kako vo toj mig da gi sozdava svojite bleskavi i eksplozivni stihovi na struškite mostovi. Bi sakal jaz da pročitam jedna njegova pesna. Od prvata knjiga. Pad za planina. Ki go pronedam crveniot kamen na gromot. O isušeno bilje, ke te zavitkam od cigara i ke te zapalam od molnjata. Loš znak mi dava nebesnata ptica. Ne pij noćna voda, konju moj bos, neke me odneseš doma. Magija zakopale vo temelotna moja ta kuća. Podzemen vetar mi gi iseče nozete, ke legnam vod zvezdenite bavči na postela od ruži. Aj, sveća neka mi zapalat na čelo to i grad neka me ispokrši. Se gotvev da puštam koren, a dojde moja ta krtica. Konju moj bos, ke crkneš od težina. Dobitokot mi go pregradua patot. Nebo to go izgorela molnja. Poletaj mi v glava plačno kamelje, nivo petleni dobi ne kestignam doma. Tako da. I should say now at the beginning that Radován Pavlovski is one of the greatest poets to have ever written in the Macedonian language. However, I feel that this formulation is wanting. To be closer to the true size of his greatness, one must also state that he is a remarkable figure in Macedonian culture, both by his poetic inspiration and his life choices. In fact, these two sides to his personality overlap in many ways and trace a single line that flows true to itself from the poet's first publications and until his last breath. Radován Pavlovski was an unusual, remarkable, unique and distinctive phenomenon. There was something shiny, meteoric, and fascinating about his personality. His first poems, which began to appear in magazines in the middle of the 50s in the last century, were already a clear signal that something new is arriving on the field of the Macedonian verse. His first poetry collection, now the iconic Drought, Wedding and Moving, published in 1961, was an event that did not leave indifference as a choice to anybody that took a part in the exalted rise of Macedonian culture during that period. It seems to me that no other book of poetry before or after has had that breakthrough potency as the first book by Radovan. Among the many topics whose horizons open up in his poetry
I would like to direct your attention tonight to the topic of the family home, its safety, but also the challenges the growing world sets, the topic of separation from home, the roaming and the hunger for the infinite, the topics of marrying and leaving, the topics focused on the dream of creating a calm core where peace reigns, and about life which consistently destroys this dream, tossing the poet into a whirlwind of uncertainty and unease. In the poetry of Radovana Pavlovski, the topic of leaving the native home is quite frequent. The poet feels the need to return to the moment of separation from safety from the father's heart as a key event in life. Even in his first book, he wrote these verses, "I have left behind me pretty villages and little life hiding in the springs." Or, "Let the homes weep for us." Later on, in a fateful sentence, he would say, "Everywhere I see a sea. This is why I have no house. This is why I have a galley." In this poet, the creative line and the line of life are mutually related and very often thickly intertwined. Radovan Pavlovski often dreamed of having his own home. He would find one more than once and, in manners most peculiar, lose it. He is a poet of whom the fates at birth have preordained homelessness as his destiny. "I'm building a house that falls down under the power of the poem," he writes in Drought, Wedding and Moving. And then prophetically utters, "The moon that always lights my forehead foretells me that I shall be the father of a large beggar family." And despite all of his efforts to avert this prophecy, despite the help from society and friends, this curse seemed to follow him all his life. He lived in countless houses and apartments. He would move in and then leave, sometimes forgetting to pay the rent. He would drop his modest possessions, 1 or 2 suitcases, through a window and silently disappear into the night to continue his vagrant odyssey on the other side of town. Oftentimes this was because he was unable to pay the landlord, and sometimes just because he couldn't comprehend thinking as one who grew up in different, much more natural circumstances, that some things in life must be paid for. Once, I remember, his landlady realized that he was trying to leave without her knowing it, and as a precaution, she took one of his suitcases as sort of liane. Unfortunately, this suitcase was filled with manuscripts. "The witch has robbed me of a whole suitcase full of metaphors," he would then complain for months on end. Another different story related to suitcases, those contemporary symbols of travel, but also homelessness, is connected to a great 1-month journey of the poet throughout the East Mediterranean on a cargo ship. I will tell you how this came to be. For his first book, Radovan was awarded the Yugoslavian Award Youth in 1961. The award was a considerable sum of money. If memory serves me right, it was around 5 average monthly salaries at the time. When Radovan received the award, Tanya and I, in the middle of saving money for such a journey, talked him into investing the whole amount into his adventure. Unexpectedly, he agreed and deposited the money to the company for a maritime transportation, Jadrolinia or Jugolinia, I cannot recall precisely. And on the evening when he was to depart for the train to Rijeka, the starting point of the journey, he came to our house to say goodbye. He left his suitcase, which he carried everywhere with him, in the entrance hall. We talked about the road, the seas, the distances. When Tanya entered, worried, and told Radovan that something must be broken in his suitcases as there was a small puddle forming around it.
He waved his hand dismissively, saying it's nothing of note. But as the puddle around the suitcase was increasing in size, he decided to explain. He told us that he had washed his shirts that day for the journey, but with no time left to dry them, simply put them wet in his suitcase. The mystery puddle around the suitcase was uncovered. When I board the ship, said Radovan quite cheerfully, I will put them on the main mast or along the sail so that the seas may dry them. This thought, of course, was worthy of Rimbaud. Speaking of the author of Vowels and The Drunken Boat, I feel I need to mention something. Radovan saw a distant brother in this poet. The poems of Radovan, Young Man Sleeping at Noon and Young Man Walking at Noon, are his response in a way to Rimbaud's sonnet, The Sleeper in the Valley. Yet Radovan's fascination was directed more, it seemed, to the life adventure of this man with wings for souls rather than his poetry. One of the links that tied Radovan to that French poet, alongside the restlessness which possessed them both, I would assume, was the passion to roam, but also the never-fulfilled wish to possess a home and a personal solid point in space. Radován Pavlovsky spent his last years lonely in a rented, cramped, dingy little room, with the weight of sickness and the eternal lack of funds for life upon him. There was nobody to take care of him, to help him, yet until the end, the wish to have a home, a haven, burned brightly within him. I called him a few days before he died to inform him that his book, a large selection of his poetic work, would be published in Moscow in a few days. He was very glad, but when he repeated his complaint, I have no personal belongings, his words uttered a profound disappointment mingled with sorrow, protest, and despair. I had failed to reply to this lament. You have your poems, I tried to console him. They are not my possession. They are everyone's possessions now and belong to everybody, he said proudly, but there was a bitterness in his voice. These are his last words that I remember. Still, I would rather remember his exciting and captivating voice when he would recite poetry, not reading, as if creating in the moment his shiny and explosive verses at the bridges ceremony. Вечерва на неколку светски јазици ќе ги прочитаме 5 песни од Радован Павловски. Tonight we will hear several poems by Radovan Pavlovski in 5 international languages. Порака. Ако умрам, носете ме на носилка од метафори. Никаде не спуштајте ме. Од брегот на едно море, на брегот од друго море одморајте ме. Растојанието нека плаче. Ако умрам, не ми ги затворајте очите. Продолжете ја љубовта со беззначајности слепи. Ако умрам, мртов не носете ме во река. Во зеницата на светот закопајте ме. Го поканувам Жан Понсе да го прочита препевот на француски јазик. Message. Si je meurs, portez-moi sur une civière de métaphores. Ne me déposez nulle part, depuis le rivage d'une mer jusqu'au rivage d'une autre mer. Laissez-moi reposer et que l'espace pleure. Si je meurs, ne me fermez pas les yeux. Continuez l'amour avec ses futilités aveugles. Si je meurs, mort, ne me portez pas à Reka. Enterrez-moi dans la pupille du monde.
го поканувам Сет Майкълсон да го прочита препевот на англиски јазик. We invite Seth Michelson to read the translation in English. Message. If I die, carry me on a bier of metaphors. Don't lower me from the shore of one sea onto the shore of another sea. Let me rest. Let the distance weep. If I die, do not close my eyes. Continue to love me with your blind little offerings. If I die, do not carry my dead body to the river. Bury me in the very eyeball of the world. Суша. Наведна до скршнување, добитокот силно рика за секој изгубен рок. Небото не слуша. Нанижани во круг, птиците имаат тврдо летање во воздухот. Ние имаме отворени дланки за молитва. Часовникот им ја бележи горештината на тревите. Ветрот одва и донесува 2-3 капки дожд. Распукани и раскрвавени, нозете се можат да убијат по патот. Мравките, одбележувајќи црн конец, се закопуваат подлабоко. Започнува да паѓа задоцнетиот дожд. Ние имаме отворени куќи за поплава. Телото во водата ме боли округло. Не лета во воздухот мојата оттепана птица. Можам да го отворам прозорецот и да викам до лудило. Ја поканувам Наиме Бекирај да го прочита препевот на албански јазик. We invite Naime Bekirai to read the translation in Albanian. Thatësi. I përullur sa zbëhet pëllet kafsha për çdo britë të thyer qielli të qanë. Zogjtë e radhitur në rreth fluturojnë fuqishëm nëpër qiell. Duart i kemi shtrirë për lutje. Ora u amat vapën e barit era me si sjell të tërpika shi. Të plasaritura dhe të përgjakura këmbët. Gjithçka mund të shkelin rrugës. Bilingonat shënuar me petë zi fundosën thellë, fillon rreshja e shiu të vënuar. Shtëpit i kemi të hapura për vëshem. Trupi në ujë, më themb, për rreth. Zogu imi vrarë nuk fluturan. Mund ta qel dritaren? Unë mund të hap dritaren time gjerësisht dhe bërtisni derisa të çmendem, dhe bërtisni derisa të çmendem. Faleminderit. Drought. Stooping to breaking point, the cattle below loudly for every horn that's lost. The heavens pay no heed. The birds, strung out in a circle, fly unswirling throughout the air, and we hold our palms open in prayer. The clock marks out
the heat that withers the grass, the wind scars brings 2 or 3 drops of rain. Feet all cracked and bleeding can crush anything in their way. The ants, marking out a long black thread, bury themselves deep in the ground, and then the tardy rain begins to fall. We have open houses for a flood. My body aches all over in the water. My bird, killed by the drought, flies through the air no more. I can open my window wide and shout till I go mad. Mladićot što spije na pladne. Zvukot na smrtta te zasenuva da spiješ. O mladiću, razbudi se. Imaš pole ozvučeno od bilki i motiki. Utrinsko to sonce je golema trpeza na koje oračito go kršat svoj tlep. Pladne to krije crni konci na nokta, a ti pod sebe si zakopal kamenja i mesečina. 10 konjanici od zaseda doletuvat kako branovi straf. Nežna bilka ti gi vrzuva prstite na zemljata i te pušta se dodeka neji se oddeliš. Dodeka neji oddeliš zamračen bakneš srede pladne. Od trevata se kreva horna mrtvite ljubovnici. Razbudi se, o mladiću. Moj od brod gradan od vinova loza su zasipnato grlo je namore. Ima čas koga seje mrtvo od son. Ima čas koga se proučuvam da li sum lud. Večere i doagjat mnogu lugje da te razbudat. Tija crtaš kartata nad zvezdite i dlaboko dišiš. Razbudi se, o mladiću, i razkažini gi sonovite pa na ubav konjke odjava me do železna reka, da ne osveži veterot od vodenicite. So rane cvet ja zakopčuvam košulata od veter i vlegu vam doma. O ljubov, kaži so kakov pijalog saslužiš vo sonot, što ne se razbudovaš, o mladiću. Go pokanuvam Marijan Čakarevik da go pročita prepevot na srpski jazik. Mladić koji spava u podne. Zvuk smrti zanosite u san. O mladiću, probudi se. Imaš polje ozvučeno biljem i motikom. Jutarnje sunce je velika trpeza na kojoj orači lome svoj kruh. Podne krije crne konce noći. Ti si pod sebe zakopao kamenje i mjesečinu. 10 konjanika iz zasjede dolijeću poput valova straha. Nježna biljka vezuje ti prste za zemlju i ne puštate, sve dok joj ne udjeliš zamračen poljubac usred podneva. Iz trave se diže hor mrtvih ljubavnika. Probudi se, o mladiću. Moj brod, izgrađen od vinove loze, promuklim glasom je na moru. Ima trenutaka kad je sve mrtvo od sna. Ima trenutaka kad se pitam, jesam li lud? Veče je i dolaze mnogi ljudi da te probude. Ti rišeš kartu zvijezda i dišeš duboko. Probudi se, o mladiću, ispričaj nam snove, pa ćemo na lijepom konju odjahati do železne reke da nas osvježi vjetar s vodenica. Ranjenim cvjetom zakopčavam košulju od vjetra i ulazim u kuću ljubavi. Kaži kakvim se pićem služiš u snu, jer se ne budiš, mladiću. Hvala. The young man that sleeps at noon. The sound of that casts on you its spell of sleep. Oh, wake, young man. You have a field ringing with plants and hoes. The morning sun is like a big table on which the plugmen break their bread. The noonday hides the black threads of night, and you have buried beneath your stones and moonlight 10 horsemen in ambush
come flying like waves of terror. A tender plant ties your fingers to the ground and won't let you go until you give her a secret kiss at midday. From the grass arrives a choir of dead lovers. Awake, young man, my ship built of wine branches with its hoarse voice is at sea. There's a time when everything is dead from sleep. There's a time when I inquire whether I'm mad. It's evening, and many people come to wake you. You're drawing the map of the stars and breathing deeply. Awake, young man, and tell us your dreams. Then we shall ride off on a fine horse to Iron River, to be refreshed by the wind from the water mills. With a broken flower, I button up my shirt from the wind and return home, my love. Tell me, what potion do you quaff in your dreams, young man, so that you never wake? Пат за планина. Ке го пронајдам црвениот камен на громот, о исушено билје. Ке те завиткам во цигара и ке те запалам од молњата. Лош знак ми дава небеската птица. Не пий ноќна вода, конју мој бос, не ке ме однесеш дома. Магија закопале во темелот на мојата куќа. Подземен ветер ми ги исече нозете. Ке легнам во звездените бавчи на ридот на постела од ружи, ај свеќа нека ми запалат на челото и град нека ме испокрши. Се готвев да пуштам корен, а дојде мојата кртица. Конју мој бос, ке цркнеш од тежина. Добитокот ми го преградува патот, небото го изгорела молња. Полетај ми в глава плачно камење, ни во петлени доби не ќе стигнам дома. Го поканувам Ернесто Heredero да го прочита препевот на шпански јазик. We invite Ernesto Heredero to read the translation in Spanish. Camino hacia la montaña. ¿Encontraré la piedra roja del trueno o plantas secas? Os envolveré en un cigarro y os encenderé con el relámpago. Mala señal me da el ave celestial. No bebes agua nocturna, caballo mío, descalzo. No me llevarás a casa. Enterraron un sortilegio en los cimientos de mi casa. Un viento subterráneo me cortó las piernas. Me acostaré en los huertos estelares de la colina o sobre un lecho de rosas. Que me enciendan una vela en la frente y que me destroce el granizo. Me disponía a echar raíces y llegó mi topo. Caballo mío descalzo, reventarás de peso. El ganado me bloquea el camino. El cielo está quemado por el relámpago. Volad por mi cabeza, piedras llorosas. Ni siquiera a la hora del gallo llegaré a casa. A road to the mountains. I will search out the red stone of thunder, O dried up lands. I will roll you into a cigarette and light you with the lighting. The heavenly bird brings me an evil omen. Drink no water flowing at night. My horse unshod, you will not take me home. They say magic was buried into the foundations of my house. An underground wind has mown down my legs. I shall lie down in the starry gardens on the hill,
on a couch of roses. Let them light a candle at my forehead. And let hail smash me to pieces. I was preparing to take root, but then came my mole, my horse unshod. You will die from the weight. The cattle bar my way. They say lightning has burned up the heavens. Fly at my head, O stones of lamentation. I will not reach home, not even at cock crow. Сеячи. Ги дозакопавме аргјосаните плугови в земја, со семето зинато за дожд, за пород. И како богови седнавме да одмориме. Водите забрзано дишат и го обновуваат својот круг испокинат од плими. Една жена одзад разбоите го гледа изгревањето на месечината и нејзиниот бакнеш кружи по светот. Шумите ги подврзав со јаже, реките ги пуштив од изворите и неа ја бакнав, да живее како родилка. На мене, сејачот, ми се отвара и плод со горчливи семејки, и нив ке ги посеам. Растењето е убавина, лежам над браздите како над жици и ја слушам музиката на артењето. Мене ке ме најдете под стреите на шумата, како дувам во недоразвиените цветови. Застани пред мене, долго да се гледаме во очи и да го браниме она што ќе ни се роди. Ова е првата пролет по потопите. Го поканувам Јурий Серебријански да го прочита препевот на руски јазик. We invite Yuri Serebryansky to read the translation in Russian. It's such an honor for me. Сеятели, мы глубоко вгрызлись ржавыми плугами в землю, с семенами, жадно ждущими дождя для потомства, и как боги сели отдохнуть. Воды учащенно дышат и обновляют свой круг, разорванный приливами. Женщина, сидящая за ткацким станком, следит за восходом луны, и ее поцелуй кружит по миру. Я подвязал веревкой леса, пустил от истоков реки и поцеловал ее, чтобы жила как роженица. Мне, сеятелю, открывается плод с горькими семенами, и я посажу их, выращивать это прекрасно. Я лежу над бороздами, как над струнами, и слушаю музыку роста побегов. Вы найдете меня под сенью леса. Я дую в недораскрывшиеся цветы. Встань передо мной, чтобы мы могли долго смотреть друг другу в глаза и защищать то, что у нас родилось этой первой весной после потопов. Sowers. We finished burying the rusty plowshares in the ground, with the seed gasping for rain and bird. And like gods, we sat down to rest. The waters quickened their breathing and renewed their cycle broken by the tides. A woman, behind the loom, sees the rising of the moon, and her kiss encircles the world. I have tied the forests as with a rope, and the rivers I have released from their springs, and her I have kissed for life and motherhood. The sower opens himself for me, and his fruit with bitter seeds, and I shall sow them. Growing is beauty. I lie on the furrows and the sharp springs, and I listen to the music of their sprouting. You will find me under the shelter of the woods,
blowing on flowers not yet opened. Stand before me so that we can look long into each other's eyes and protect that which will be born to us. This is the first spring after the floods. Почитувани, ви благодариме што бевте дел од читањето посветено на Радован Павловски, откаде уште еднаш до светот го испративме ритамот на неговите стихови. Во 20:30 часот, тука во црквата Света Софија, ве покануваме да бидете дел од портретот на лауреатот на Струшките вечери на поезијата за 2022 година, Шунтаро Таникава. Dear guests, we would like to thank you for being a part of the reading dedicated to Radován Pavlovski, where we once more send forth the rhythm of his verses out to the world. At 2030 at the St. Sophia's Church, we invite you to be a part of the portrait of the laureate of the Struga Poetry Evenings for 2022, Shuntaro Tanikava. Thank you.